Тоа беа настаните и личностите кои што го одбележаа денешниот ден, а ние продолжуваме понатаму со секако останатите содржини од емисијата Македонија денес. Како што споменавме и како што знаете, секако третираме теми од областта на здравјето, културата, социјалата, па денеска денот ќе го започнеме со една тема која што верувам дека ќе биде интересна, ќе биде доста едукативна за вас. Станува збор за булки во кичмата, односно дископатија. Честопати се случува, па можам да речам и секој втори, секој трет човек да се пожели на некаква булка во грбот. Кои се причините? Зошто се појавуваат секако овие проблеми, овие булки? Дали може би неправилното држење, неправилното седење? И кои се симптомите? Во продолжение ќе ни објасни нашиот денешен прв соговорник во рамките на Македонија денес, примариус доктор Толе Битовски, специјалист физијатар. Добар ден, докторе, и добре дојдовте. Добре дојдовте. Добар ден, добро ве најдов. Димате многу здравје, помина великденските празници. Така да, ние докторите, тоа што можеме навеќе да го дадиме, нели да пружиме здравје на луѓето, така да и да пожелиме сите луѓе да имаат што повеќе здравје, слога, љубов. Да, ви благодариме. Ви благодариме, истото ви го посакувам и на вам. На вас, така е. Мартина спомена во најавата, ќе зборуваме за тема, веројатно сите честопати слушаме како луѓето се жалат конкретно на овие болки, болки во кичмата. Дури веќе не можеме да се задржиме на одредена возраст или возрастна граница, кога тоа се случува, можеме да слушнеме буквално од секого. Веројатно чести се и овој тип на проблеми. Да, точно е тоа. Према некои статистики се кажува дека ова проблематика, односно болките во кичмата, во грбот, во вратот, потекнуваат како резултат на секојдневниот начин на живот. Денешната цивилизација придонесува што повеќе да се моторизирани луѓето, што повеќе пасивни, и како резултат на стресната ситуација, што све повеќе е застапена кај нас. А од друга страна пак едни канадски палеонтолози кои што се бават со испитување на на историјата на човечкиот развој, тие кажува дека пред 4 милиони години човекот веќе оди на две нозе, па менувајќи го ставот на две нозе, на 4 нозе, меѓутоа пред 2 милиони години веќе почнува да се вертикализираат, односно само на нозе да одат, без да се додат на 4 нозе. Така да, според нив, овој период, 2 милиони години, е многу краток, за да настани едно прилагодување на рбетниот столб, бидејќи на две нозе, нели рбетниот столб е по-оптеретен него на 4 нозе кога соди. Така да, според нив, ова е она проблематика која што придонесува да еве луѓе и со цивилизација денеска да доаѓа до оваа целокупна симптоматологија. Тоа исто го споредувам како кај бебињата, кога ние ги форсираме, нели, после 6, 7, 8 месец да ги држиме да проводат. Значи, не треба да се форсира тука одењето, него да се остават да си лазат, да си формират една своја мускулатура, која што понатага самите тие кога сметат да си се вертикализират, односно додат на две ноѓења, да не ги форсираме. Кои се најчестите причини за појава на булките во кичмата? Ете, споминавме дека честопати се случува, па може би секој втори, трет човек да се жали на некаква булка во грбот, независно за што станува збор. И тоа е доста една честа појава, која што предпоставувам дека се должи на цела оваа техника, напред во технологијата, послаба физичка активност и може би некои други причини кои што доведува до неправилно држање на грбот. Точно. Знаеме дека локомоторниот систем се состои од мускули, коски, зглобови. Меѓутоа, кога човек е помалце пасивен, бидејќи сега све моторизирано, дури земјоделците веќе кога на полиња не можете да видите да работат, да, со мотики и со работат со механизација, со трактори, со комбајни кои што натри имаат компјутери, еркондишни и се до тоа. Исто луѓето што работат во канцелари, кои што се цело време пред компјутери, меѓутоа, кој што не ги застапуваат оние принципи, совети од лекарите, да стануваат на пола саат, на 45 минути, една-две минути да се раздвижат. Потоа децава, кој што порано моје време, ние децава бевме цело време надвор. Игравме, физички бевме, нели, по-спремни, додека сега децава на школа цело време седат, нели, на клупите, физичко имаат воспитување, меѓутоа тоа не е доволно за нивната она спортска активност која што треба да се ја застапуваат и во домашни услови, а не од клупите на школа доаѓаат дома,
пуштаат компјутери, пуштаат таблети и во денешно време веќе мобилните престојуваат еден голем проблем кој што придонесуваат да има едно наведнување на работниот стол, бидејќи кога се, нели, кога се гледа кој те вара, цело време се наведнуваме. Кога збориме, дури идеме некако во една наведната позиција која што придонесува за поголемо искривување на работот. Знаеме, работот има дели оние природни кривини. Во вратот викаме дека има една лордоза, во торакалниот дел има кифоза, лумбалниот дел лордоза. Тие се природни кривини на работниот стол кои што придонесуваат заедно со дисковите, кои што се ноѓаат помеѓу прашлените на работот, за едно движење на целиот работ. Меѓутоа, еве кај овие деца, бидејќи мускулатурата ослабнува, немаме една физичка активност, мускулатурата ослабнува, која што таа природен корсет да го држи работниот стол во една одна физиолошка состојба, тогаш доаѓа до покрај мускулите и лигаментите ги држат, нели, оние прашлените со дисковите, и самата она конзистенција на дискот придонесува со својата еластичност за предвижување, така да тука веќе оној природен корсет ослабнува и доаѓа до примечување на тие дискови, односно амортизирчиња кои што постојат помеѓу самите пршлени, доаѓа до нивно смачкување како една издишана гума на колите, и може или латерално, викаме, надворешно дудира, странично дудри во нервите кои што излегуваат од дрветниот стоп. Знаеме, во рбетниот стоп има рбетен мозок, од каде што излегуваат рбетни коренови, односно рбетни нерви. Тие може да додираат во нив, така да доаѓа, може да дојде до нивна иритација, воспаление, до појава на болка, до појава на ситонија симптоми. Понатака ги набројме, а може во полу случај доди тој диск во рбетниот мозок, па да доаѓа и до многу подруги потешки симптоми. Да. Во овој момент јас би ги поканила и нашите гледачи, сите оние кои што се заинтересирани да постават прашање поврзано со оваа тема, тоа да го сторат. Веќе ги гледате телефонските броеви испишени на екранот, така што ги очекуваме вашите јавувања. Во продолжение, докторе, малку повеќе за самите симптоми. Дали болката е, ајде така да кажеме, меѓу првите симптоми кои што, нели, тогаш кога ќе ја почувствуваме, тогаш веќе знаеме дека мораме да се обратиме кај стручно лице и нешто да превземеме, или пак постои период кога можеби не ја чувствуваме болката, а сепак проблемот е веќе настанат? Да, точно како што кажавте. Значи, прв симптом во 99% случаи, прв симптом е болката. И кога ќе дојди пациент кај мене, кој ќе ми каже дека има болки, е најлесен, мислам, најлесен симптом е тоа да го лечам. Има доста јаки аналгетици кои што придонесуваат за регулирање на болката. Меѓутоа, оние другите симптоми кои што понатаму следат после болката, тоа е, се жала пациентите, тоа трнење по нозете. Бидејќи станува збор сега на дископатија во кичмата, да го фатиме тој регион, бидејќи ако фатиме и вратен и торакален, ни треба многу емисии тоа, така да го образложиме. Така да болката во кичмата е претежно застапена, која што може да седи во тој лумбален дел, а може да прогредира и по надворешната страна на нозете почесто, тоа е ишијасот, како жица една која што иде од лумбалниот дел, па иде све до прстите на нозете. Претежно тука е поголемата иритација на тој ишијас, викаме ишиалгија, и самите пациенти веќе знаат, а може да прогредира болката према препоните и према внатрешната страна на ногата, така да тука повеќе се плашат дека може да дојди од колкот, некоја друга проблематика од стомакот и тука, нели, сите органи што се ноѓаат. Така да во најголем дел доаѓаат поради болката, значи пациентите кои што тука се регулира, нели, ако можеме почетокот со аналгетика, тоа го регулираме со витаминска терапија, со креми, со давање совети. Ако не, ги праќаме на, ако е доста јака болката, одиме со ампуларна терапија, која што, нели, таа е интраартикуларни инјекции кои што ги ставаме во глутелниот дел, за да се смири болката. Може тука и кортикотерапија, зависи од јачината на болката, значи се ординира таа терапија. Понатамошната симптоматологија која што може да следува, тоа е трнењето, односно трнење по ногата, трнење на прстите на стапалото, потоа како жарење, печење, чувствуваат, вика,
ми кажуваат пациентите, докторе, ме печи кожата, ми гори ногата, може да почувствуваат како стегање во подколеницата, може да има до благи отоци. И веќе она понатамошната проблематика, ако прогредира, доаѓа до откажување на функцијата на ногата. Односно, вика, докторе, не ја чувствам ногата како да е моја. Слабо ја придвижувам, стапалото не можам да го подигнам, не можам да го свиткам, па се сопињам. Вика, докторе, се сопињам кога одам. Така да при прегледот констатираме дека не може да изврши подигање на стапалото и затоа кога ќе одат, ногата ја префрлаат фактички, за да не се сопни од врвовите на прстите, тоа е веќе еден потежок стадион, кој што се и тој четврти стадион кој што е уште потежок, може да делува на органите во абдоменот, може да делува на пореметување на мокрењето и пореметување на дефекацијата. Така. Заражете се ја мислата. Ако имаме и првиот гледач веќе на линија, да му дадеме предност на гледачот. Добар ден, повелете. Добар ден. Дали се слушаме? Повелете во програмаст. Добро, доколку гледачот се исклучил, секако ќе може да не контактира до крајот на првиот дел од разговорот. Секако ги спомнавте симптомите и некако се прави разлика помеѓу булки во кичмата, ишиалгија, дискус хернија. Меѓутоа, како се диагностицира секако дископатијата и кога би можеле да кажеме дека станува збор за една сериозна состојба која штета ќе мора да се третира соодветно? Да, значи кога ќе дојде пациент кај нас, ние вршиме една анамнеза, обсежна анамнеза, најважна анамнеза да биде добро земена. Веќе при добро земена анамнеза веќе 50% сме дијагнозата сме одредиле, така да прашуваме кога настанало, како настанало, дали при некое дигање тешко, дали при иако често пати при облекување чорапи, при недобро наведнување, при мијење заби, при некои банални ситуации доаѓа до вкочанување и она цела проблематика. Потоа вршиме, да речеме, клинички наот, односно инспекција, го гледаме пациентот, прво уште кога влегува од врата го гледаме како доаѓа, дали доаѓа во една нормална позиција со помали болки или па може да дојде со придружник, може да завзема една анталгична позиција, тоа значи наведнување на една страна, при што може ногата да ја завлекува. Се гледа према описот дека према тоа што го гледаме дека пациентот има стварно болки. Потоа ги испитуваме, ја испитуваме мускулатурата, односно секогаш мора да се соблечи пациентот да се видат нозете, дали едната нога е дали се исти по обем или едната нога е послава. Тоа значи при зафаќање на потежок степен на оболување на ишијасот може да дојде до смалување на трофикат, односно обемот на мускулот, така да послапе мускулот на ногата. Потоа ги испитуваме рефлексите на нервите, гледаме пателарниот, ахиловиот рефлекс, ги испитуваме дали добро реагираат на тие рефлекси и потоа идеме кон оние функционални испитувања, дали може да дига, колку може да прави обем во движењето и на тој начин заклучуваме отприлика дали е лесен, среден или тежок степен. Стави. За болката имаме скала на градација нели од 0 до 10, има повеќе скали. Меѓутоа гледаме во кој диапазон се движи болката и ако ни треба уште податоци, тогаш одиме кон испитување на правиме ренген на лумбалниот дел, меѓутоа веќе кај доста добар дел од пациентите веќе ренген има. Се гледа некоја дископатична промена, меѓутоа со ренгенот не можеме нешто поконкретно да видиме. Иако од искуство гледаме дека имаме, меѓутоа не можеме да видиме каде оди дискот. Дали оди радикуларно или оди нели назад према орбитниот мозок, иако према симптоматологијата пак можеме да утврдиме, меѓутоа пак мора сето тоа да се верифицира ради многу други работи. Ради боледување, ради обештетување, дали од работна организација, сето тоа мора и тоа да се верифицира и подетално да ја видиме, бидејќи од една дископатија проблематиката е таа, меѓутоа и еден друг процес, еден експанзивен процес, може да даде иста некоја проблематика и мораме да направиме по прецизно испитување како компјутер, магнетна резонанца, потоа можеме EMG да направиме за испитување нервите, на тој начин да добиеме и документирана ситуација,
а и да не превидиме некоја потешка ситуација, односно некоја потешко оболување. Тука ќе направиме на кратко пауза за да дадеме предност на гледачите. Дали го имаме веќе првиот гледач на линија? Добар ден. Ало? Вие сте во програма. Добар ден. Е, вака, имам проблем во десно левото рамо, болки големи и раката од тоа има влијание на рамото. И се знам дали има кишмата или па ова нешто друго. Како се лечи? Добро. Благодариме за јавувањето. Имаме уште еден гледач на линија, да го слушнеме и него, па потоа ќе го чуеме и одговорот од нашиот гостин. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете во програма. Добар ден. Поздрав до вас и среќни празници до докторот. Благодариме. Сакам да имаме некој извештај добиено за кичмата, сакам да го прочитам ако може да ме сослушате. Вика: РТК уно басак рабет остеопороза, склероза и склериоза по ив просторите на ЛС рбетот, дископатија со декформ спондилархроза и ерозија на прстен тело 3. Па ќе ве молам нешто што може докторот да ми кажи што помоши, и ми се осеќам на десната нога мускулот горен и долниот како да ми се да ми трнеј на десната нога. Добро. Ви благодариме за јавувањето. Имате пријатен ден, докторе. Да, ке првиот гледач, болка во рамото, и вториот податок, што го кажува, болка и во раката. Диференцијално диагностички. Може да стане локално за проблеми во рамото. Нели, боли само рамото и одиме на рамото, ние докторите. Сепак болки во рамото и нели, гледаме дали е отечено, дали има некое црвенило. Потоа ги испитуваме движењата. Гледаме дали може да ги напресите во цел обем на движења, сите движења, бидејќи да видиме дали рамото е стварно од рамото или доаѓа од некоја друга причина. Бидејќи има болки и во раката, може да биде таа симптоматологија и од рамото, меѓутоа може да биде и од вратот. Затоа мора да се направи испитување на вратот, да видиме мускулатурата, движењето на вратот, обемот на вратот, потоа мускулатурата да ја видиме дали е напната, дали може да ги извршат движењата. Така да, према целова анамнеза што ќе земе и испитувањето, и следувањето, инспекцијата, ќе видиме отприлика за што стана збор, и ако може да стане па са и за рамото, и за вратот. Да има проблеми, значи некој периатрит, да има некој воспалителен, некој калцификатен тендин, и да има, ќе прашаме повреда да нема отпорено на рамото, и ако забораваат, меѓутоа ќе им текне, меѓутоа, најчесто проблематиката потекнува од вратот, така да тука повеќе би се задржале во случај кај пациентот, би дале некоја блага аналгетика по потреба, никојаш не даваме еве јапчиња и пи и кој ќе те боле. Секојаш кој давам терапија да речеме аналгетика 5 дена. Добро. И тоа не е јака аналгетика, бидејќи не станува најверојатно збор за некоја појака болка, и евентуално ќе дадиме некој од препаратите, од Б витамините, нешто така, и од некоја крема, некој совет, или за перница за спиење, за некои вежби. Тука би се завршила во почеток цела и контрола за 15, 20, 30 дена, зависи од проблематиката. Кај вториот гледач, рентгенот покажува стеснување на интервертебралниот простор, некаде кај L5-T7, тука е србетот, каде што станува збор за некоја дископатија, бидејќи на рентгенот дископатија, од искуство, ако е појако и према конфигурацијата на тој дел, можеме и дискус хернија да ја образложиме, нели, према колку е стеснувањето и према симптоматологијата. Потоа станува збор за склероза на пршлените, тоа значи, поради тоа што дискот е смачкан, пршлените се приближуваат еден кон друг, и настанува едно оштетување на самиот пршлен, односно на ренген се гледа како побеличесто. Тука го викаме тоа склероза, и сите се плашат пациентите, вика, ја имам склероза, смисла со мозокот. Тим пишуваат дека склероза на мозок претежно е застапен тој термин, меѓутоа склероза на коски, тоа значи дека коската поради дегенеративен процес на зглобот, тука е дискот фактички, бидејќи немаме некој зглоб како другите периферни зглобови, него зглобот е помеѓу два пршлени, има диск, и тука оштетување на дискот, кој што има негово сушење, дехидратација, негово потискување,
тука коската страда на тој начин што прави една склероза побеличеста, може да се деформира како резултат на овој дегенеративен процес, при што да настанат шилци, што ги викаме спондилоза нели, на кичмата. Исто така нешто сколиоза имаше во диагноза, тоа значи искривување на лумбалниот дел, претежно кој овие деформации на овие кривини на рбетниот столб доаѓа и до дископатија на сколиоза, значи едно неправилно позиционирање на рбетниот столб, така да дисковите фактички бидејќи пршлен со пршлен се и дискот се во не се паралелни едни со други, него се искривени за поголем агол од физиолошкиот, доаѓа до поголемо притиснување на дискот и до поголема иритација, односно притискање на самиот пршлен, при што самиот пршлен реагира на тој начин што прави склероза, прави шилци. Меѓутоа и дископатијата, односно смачкувањето на дискот и шилците ги иритираат нервите, па доаѓа до ова проблематика, до болка, до трнење, парастезија, како што кажува, нели на прстот. Така да тука ќе треба да се покрие вежбањето кај овој пациент. Годините на возраст не се важни. Ние не викаме сите да вежбат и човек од 80-90 години да вежба некои посебни вежби, да го правиме спортист. Меѓутоа, пак може да се движи, да пешачи. Оние благи вежби да ги прави према возраста и проблематика, така и ординираме. Може не, за почеток од некој обичен појас да става. Меѓутоа, ако е поголема сколиозата од дозволеното, ако се поголеми болките, ние припишуваме ортопедски појаси, кои што тие се носат подаден совет, односно додека има болки, додека дига тешко, додека оди на пазар, додека пешачи подолго време, да се носи понатака, само по потреба, при дигање, оптеретување, при нели работа, копање, некои си имат бавчи, така да не се злоупотребува цело време да се носат, иако кога има болки цело време, викам да се носат и 2 дена, и 3 дена, и 4 дена, и повеќе, колку што треба. Толку треба се носи, меѓутоа понатака да не се научи, за да не ослабнеме мускулатурата, иако мускулатурата не ослабнува со појасот. Мускулатурата ослабнува ако не се вежба. Да. Ти можеш да носиш појас, меѓутоа ако се вежба, ако се зајакнува, мускулатурата ќе се добие свој тонус и трофика. Ние имаме уште гледачи на линија кои што веќе подолго време чекаат и се заинтересирани веројатно да ги постават своите прашања на нашата тема. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме. Болезвам, диагностицирам ми е Паркинс. Болки ужасни имам. Како да ви прекратам бар болките? Добро. Добро, ви благодариме за вклучувањето. Дали имаме уште некој на линија пред да одговориме на гледачот? Ало? Повелете. Ало, добар ден. Во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Се јавувам јас 63 годишна возраст сум. Пред 94 оперирав кичма дискос хернија. А сега во последниве 2-3 месеци имав јака вртоглавица. И бев на испитување, ми најдоа промени на вратните прешлени. Направени спондилозни диагнозата, диска артрозни промени на дискусите површини на сите и в на нивоа, на ова на ниво на C6 и C7 билатерално и голема тоа мислам диагнозата. И голема вртоглавица имам, што би можела да преземам. Добра. И благодариме за јавувањето, ако тоа беше се, докторе. Да, кај првиот гледач, иако кажам пациенти секој што така се внажа, меѓутоа се, кај гледачот има Паркинсонова болест, сигурно прима соодветна терапија за Паркинсон, има болки, најверојатно станува збор за болки во цело тело, треба да се види која е причината за тие болки, дали може да има, да речиме, проблеми со сите дискови, послопеден рскавичен систем, така да покрие препаратите за болки, давам од групата на нестероидни антиревматици, кога давам од таа група, гледам да се што помалце штетни, да не се проблематични за желудникот, за црниот джигер, за хепарот,
за бубрезите, така да гледаме од групата на тие нестерилни антиревматици кои што се помалку штетни, кои што можат повеќе да се ординираат подолг период, бидејќи кај хронични болки треба и повеќе време, не 5 дена, може и 20, и 30, и 60 дена, така да можат од таа група што ги давам слово да се пијат и подолго време, без никакви посериозни проблеми по другите органи. Тоа е многу важно. Од витаминската терапија исто така треба да применува во зависност од дали рскавичниот систем, дали коскениот систем е послаб, односно како хондропротектори, колагени, глукозамини. Ако нешто станува збор со коскениот систем, ќе треба тука нешто да се даде од групата на Д витамин, калциум, магнезиум. Од Б групата се избегнува кај Паркинсон да се дава во појаки концентрации, бидејќи се контраиндицирани со лекарствата. Кај пациентката, кај гледачката што кажува дека има проблеми со вратот, претежно ги нагласува вртоглавиците, секогаш треба да го слушаме пациентот кој кажува, што е оној доминатен симптом кај тој пациент, што прво го истакна, вртоглавицата кај ова пациентка, која гледачка, која што и рентгенот покажува C6, C7. Во праксата моја најчесто ниво на дископатични промени се C5, C6. Тука највеќе страда тој дел, претежно се страда од дел кај што е помалце повеќе активен со помалце активен. Тука се прекршува најверојатно тие агли помеѓу поставеноста на сите пршлени. Кај гледачката C6, C7 има поизразена дископатија, не значи дека и под и над тоа ниво нема некои послаби дископатични промени. Овие промени претежно би дале болки повеќе во рацете, околу градите, вратот, не би дале некоја вртоглавица. Вртоглавица повеќе дава погорните, односно од атласот, првиот вратен пршлен, кој што се сглобува со оксипиталниот дел од главата и со вториот вратен пршлен аксисот. Меѓутоа немаме дискови тука, тука имаме прави зглобови и често пати еве и понови работи што излегуваат во медицината, во физикалната медицина, тоа се новиот апарат што е за разбивање шилци и шоквейв, од потоа атлас релакс методата за местење и изместување на првиот вратен пршлен. Така да тука ќе треба гледачката да види и околу првиот вратен пршлен има посебни методи за негово испитување, има посебен центар во Скопје кој што се бави со репозиција на првиот вратен пршлен. Значи таа проблематика излегува од први, втори, трети вратен пршлен. Меѓутоа спрема најновите испитување, истражување, значи атласот е тој најодговорен за целова проблематика на вртоглавица, на пораметување на видот, тука исто нервус вагус кој што поминува, кој што ги иритира и внатрешните органи, така да треба значи да се консултира и со атлас некој специјалист. Така. Имаме уште малку до крајот на првиот дел од емисијата Македонија денес. Имаме уште двајца гледачи на линија. Ќе ве замолам да бидете кратки за да можете доктора да одговори на вашите прашања. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Повелете во програмаст. Вака, сакам да прашам докторот. Значи, при малце поголема физичка активност имам болки во кичмата. Значи, додека не одморам неколку сати, значи имам страшна болка, па освен со физикална, некогаш да ги облажам болките, нешто по-детално немам преземено, па ви сакала да ми каже докторот што да правам и каде да испитам или за што се работи. Добро, ви благодариме за јавувањето. Добар ден и за следниот, веројатно последен гледач. Добар ден. Ве слушаме. Ова е вака, ја еден проблем имам 63 години. Значи, пред 30-на години ја повредив кисмата со дигање терес. Ме жегна така и 2-3 дена ме жежеше. И после тоа 2-3 години почна стомако да ме боли. Истравија нешто кило да ме вам там се испитува. Ништо не е. Дали могуќе, дали е можно од кисмата да ме боли стомако десна страна тука? Ви благодариме за вашето вклучување. Навистина сме при крај со времето. Докторе, ќе бидеме кратки и сепак да дадеме одговор на нашите гледачи. Да. Гледачката има проблеми со кичмата кога работи. Значи има проблем некој со кичмата, односно има некоја или дископатија или спондилоза. Тоа ќе треба да се верифицира највеќе со рентген снимка. Да видиме сепак за што стана збор, бидејќи ја почне да работи, има болки.
Тоа што одмара и треба да одмара. Болката е црвено светло во нашиот организам, кој црвена сијаличка у кола. Штом се пали, има проблем. Значи, штом боли, има проблем некој, кој што ќе треба да се диагностицира. Ја би ја советувал да оди на лекар, да, нели да си побара може и кематичниот, сепак кематичните може да дадат рентген за ЛСРБ-то, да се види што е проблемот. А за болки може краткорочна терапија за болки да си прима неколку дена и некој појас додека оди на лекар или додека добие мој термин да се прегледа за да се диагностицира. Кај вториот гледач дигнал тешко тоа што кажуваме дека при дигање на терет настанува дископатија, иначе проблемите дископатични и спондилоатрозни сите оние други што не ги споменавме, а можат да направат болки нели во кичмата и нели ревматоидни заболувања, експанзивни процеси, остеопороза, имунолошки оболувања и така натаму, вирусни и бактериолошки оболувања можат исто така да направат проблеми, меѓутоа кај овие механичките дегенеративни промени тоа што има некоја иритација од дискот може да од тука излегуваат сите оние нерви кои што ги нервираат од лумбалниот дел, стомашните органи, така да може да добиеме проблеми и со стомашните органи, да, со нивната функција. Доктор, ви благодарам што одвоивте време да бидете дел од Македонија денес. Се надевам дека ќе се видиме повторно, ќе имаме можност секако да зборуваме на и друга некоја друга тема од областта на физиатријата. Секогаш сте тука секако за сите оние пациенти на кои што им е потребна помош и кои што имаат проблеми со кичмата или со грбот или со некои екстремитети. Меѓутоа, јас би сакала да ви се заблагодарам секако и ви посакувам убав работен ден. Ви благодарам и вас. Здравје на прво место ви пожелувам. Било ми е што ме поканувате на овие мисии. Сепак мислам дека овие мисии да се репрезираат. Сепак гледачите кои ги слушаат овие мисии нешто ќе сватат, меѓутоа повеќе работи и заборават, бидејќи ние лекарите цело време ако не бидеме во тек со науката, со напредокот, ќе забораваме многу работи. И ние сме во тек, така да репрезирање на овие мисии, повикување на доктори, сепак да се слушне нешто ново во секоја мисија, нешто ново се кажува, бидејќи медицината оди напред. Убаво е за гледачите да видат дали стварно е тоа проблем што нив ги засега и да си одат на време, бидејќи навремено третирање е многу поуспешно него нешто што е позадоцнето. Тоа ни е целта. Ви благодарим уште еднаш. Ива го и терминот резервиран за 24 анализа. Овој пат тоа ќе биде со колегата Мишко Иванов, каде што гостуваше Владко Стефановски. Бидете заедно со Македонија денес и понатаму.